Елон Маск ја поздрави публиката на свечената инаугурација на Трамп со нацистички поздрав. Сите видовме како ја испречи десната рака и тоа не еднаш, туку неколку пати. Многу пати. Откако сите светски телевизии реагираа на разгорувањето на нацизмот од страна на Маск, а посебна осуда доби од германската, хрватската, албанската, јапонската и бугарската јавност, тој сепак излезе на прес за да ја објасни својата ситуација. Тоа воопшто не беше нацистички поздрав. Како што знаете, јас веќе подолг период во својата компанија SpaceX правам ракета за на Марс. Но, како што не знаете, јас сум голем љубител на Ноле Новак Ѓоковиќ, потоа на Никола Јокиќ, на сармите, шливката, на печено прасе, хрането со веганска храна, она со големите цицки, Цеца ли беше? Потоа Среќко Шојќ е мој идол уште кога бев дете. Но, највеќе ги сакам групата Џогани Фантастико и нивната песна „Идемо на Марс“. И дента толку бев среќен што покажав кон Марс и го испеав рефренот „Идемо на Марс“. Навистина, не знам зошто толку се возбудивте за една песна кога наскоро под водство на мојот другар Трампи и неговата прекрасна Меланија сите ќе одиме у мајчина. Мислам на Марс. Знаете како вика народот, после големо славје следува големо срање.